Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме бавно печено свинско месо со компири редени со жалфија. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 600 грама свинско месо со сланина, една рака листови жалфија, 750 грама компири, 500 милилитри павлака, сол и бибер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме средна делимано тава за пржење и делимано тава за рерна. Земете го свинското месо. Одбравме парче со убав слој маст од едната страна. Земете долг остар нож и почнете да сечете линии во мрсната страна од месото. Свртете го и од другата страна и сторете го истото за да добиете мали квадрати врз месото. Прелијте го со маслиново масло и потоа во него втријте црн бибер и сол за убаво да го зачините свинското. Загрејте средна делимано тава за пржење и во неа ставете го месото со зачинетата страна надолу. Оставете го да се пржи 3 минути за да добие навистина убава боја и вкус. Маста ќе почне да се пржи и да станува крцкава. Земете ја делимано тавата за рерна. Овде ставаме и неколку евтини коренести и зелени растенија кои ќе имаат улога на подлога за свинското и ќе спречат негово лепење за тавата при печењето. Ставете го месото врз основата од зеленчук и потоа од страните ставете вода. Тоа ќе помогне свинското да се готви на пареа и да омекне. Покријте ја тавата со фолија и ставете ја во рерна на температура од 125 степени 3 часа. За да ги подготвите компирите, исечкајте ги на тенки кришки. Претпочитаме да ја оставиме лушпата, но ако сакате можете да ги излупите. Исечкајте ги што потенко и ставете ги во вода да се варат околу 10 минути за да омекнат. Земете грст свежа жалфија и ситно исечкајте ја. Кога компирите ќе се исцедат, можеме да почнеме да го редиме садот со компири. Во тавата направете слој од компирите. Потоа зачинете ги со сол и бибер, расфрлете жалфија и покријте со павлака одозгора. Повторете ја постапката неколку пати додека да го наполните садот, но оставете место одозгора затоа што павлаката ќе нарасне и не сакаме таа да претече во рерната додека се пече. Ставете ја тавата во рерна и печете на средна температура околу 45 минути до 1 час. Извадете го свинското месо од рерна по 3 часа и извадете ја фолијата. Месото ќе го ослободи вишокот масноти и на дното од тавата ќе добиете прекрасна колекција на вкусови. Сервирајте така што ќе ставите парче редени компири на страната од чинијата. Ставете неколку парчиња свинско месо, малку од зеленчукот кој го печевме под свинското и на крај прелијте го јадењето со софтот. Жалфијата и свинското месо се одлична комбинација. Овој рецепт за компири е француски и се нарекува дуфинуаз. Тој традиционално се подготвува со компири и павлака, но можете да ставите и рендан пармезан одозгора или пак да додадете лук и да добиете поинаков вкус. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.